Во локалната библиотека „Гоце Делчев“ наскоро ќе продолжат часовите по конверзациски англиски јазик. Ова е веќе петти циклус на одржување на часови со кои се подобрува разговорниот англиски на сите заинтересирани граѓани. Директорот Крајчев ги повика велешани во следните две недели да се пријават во просториите на библиотеката. Би сакале да ги поканиме сите заинтересирани граѓани кои што имаат желба да го посетуваат овој курс по конверзациски англиски јазик, дека од денеска па во следните две недели можат да се запишат во просториите на локалната библиотека „Гоце Делчев“, да ги остават своите генерали и дека веднаш непосредно пред почнувањето на петиот степен, односно петиот курс, ќе бидат контактирани од страната на локалната библиотека „Гоце Делчев“ и ќе бидат информирани за почетокот на наредниот степен. И овој пат часовите ќе ги водат волонтерите од Мировниот корпус кои престојуваат во Велес. Интересот досега бил на задоволително ниво, а обучувачите се задоволни од успехот кој посетителите го постигнуваат за време на курсот. Токму затоа имаат намера истиот да продолжи и во иднина, се додека престојуваат во Велес. Интересот беше одличен. Во повеќе наврати имавме околу 40-50 заинтересирани луѓе. Само еднаш имавме така прилично голема бројка, над 100 пријавени. Интересот е доста голем и она што најмногу не радува е тоа што имаме различни луѓе кои што доаѓаат од различни, нели, старосни граници. А она што не радува уште повеќе е фактот што по завршувањето на курсот, јазичните способности на сите пријавени се значително подобрени. Часовите за разговорен англиски се бесплатни и истите се одржуваат два пати во текот на неделата во времетраење од околу еден месец.